Добрий вечір. Добрий вечір. Го испратив грофот до станица и кога се враќав поминав од кајамбарот и влегов внатре да потанцува малку. Кога ја видов госпогицата, како игра со шумарот. Кога таа ме виде, потрча право кон мене и ме покони да одиграме валцер што го избирале дамите. Танцуваше како никогаш досега. Целосно полудела. Та од секогаш била таква. Но во последните неколку недели, откако ја раскина свршувачката, не е своја. Да. А што всушност се случило, Кристина? Па тој беше добро момче, иако не беше богат. А бе само прават непотребни глупости. Како и да е, чудно е што госпогицата сака да остане повеќе овде, со нас, со послугата, отколку да е на посета со татка си кај роднините. Може би се срами заради скандалот со свршеникот? Веројатно. Но во секој случај тој беше добро момче. Знаеш ли, Кристина, што всушност се случило? Ја се видов и се знам. Само не сакам да го кажувам тоа. Како тоа си видел? Што си видел? Да, видов. Една вечер ти е стоја кај шталата. И госпогицата го тренираше, како што таа тоа го нарекува, знаеш ли како? Го тераше да скока, како што се учи куче. Тој скокна два пати, таа два пати го удри. Кога сакаше третиот пат да го удри, тој ја фати раката и се изгуби во темнината. Значи така било тоа? Видија ти нашата госпогица Јулија. Да, Кристина. Токму така беше како што слушна. А сега... дај ми нешто да каснам, затоа што сум многу гладен. Благодарам. Останаа само овие побрежиња од печеното телешко. Одлично мирисат. Благодарам. Кристина, што ова, па си можела да го затоплиш јадењево? Лако! Слушај, мамо, почуваш да претеруваш повеќе од самиот кров? Полека, де полека. Ке ми искубеш косата, па знаеш колку сум осетлив. Не, не, миличок. Не знам. Ама тоа е само од љубов. Знам дека е само од љубов. Повели. Што? Пиво наспроти Иванден. О, па ти благодарам, Кристина. Само почекај. Имам нешто многу подобро од пиво. Погледни го. Погледни, Кристина. Го гледаш ли ова шише црвено вино? Го гледам. Го гледаш ли пожолтениот восок? Прекрасно мириса. Ако не го испиеме ова вино, ќе треба оцет да го направиме. Прекрасно. Ајде сега не стои овде, Кристина. Оди и донеси ми чаша за вино. Абе, ајде донеси и чаша за вино и се разбери од те убавите кристалните. Прекрасна. Па внимавај бе, Кристина, што се случи? Ајде донеси нова чаша. Види. Тешко на таа што ќе те земе за маш. Погледни каква. И внимавај ти на кристалот. Да, внимавам јас на кристалот. Имаш малку необичен начин да заведеш жена. Глупости. Ти ќе бидеш среќна жена да земеш ваков маш како мене. А
Ај не верувам дека многу ти пречи тоа што ме нарекуваш твој свршеник. Прекрасно. Празник на устата. Ајде сега кажи ми, Кристина, зошто мораш да ми расипеш вечерта толку на ноќта спроти Иванде? Инаку, ова шише црвено вино го има купено во Дижон и чинеше 4 франци литар без шише плюс царина. Прекрасно. Кристина, ти да не готвиш нешто, труе не бара од пекол. Леле, готвам некоја ѓаволска гнасотија што му ја побара госпоѓицата Јулија за незиното куче. Ајде сега, кажи ми, Кристина, зошто мораш толку на ноќта спроти Иванден да стоиш покрај печката и да готвиш за тоа кучиште? Да не е болна кучка, не? Не, не е болна. Се влечкаше со мопсот на вратарот, се глупираше и остана трудна. Госпоѓицата не сака да помисли да гледа уште едно куче. И ова е резултатот! Од една страна, госпоѓицата е премногу горда, каква што беше и покојната грофица. Таа најдобро се чувствувала во шталата и во кујната. Но никогаш не сакала да се вози во кочија. Одеше со извалкани ракави, но сепак носеше копчиња со грофовска круна. Од друга страна пак, госпоѓицата Јулија не внимава на својата личност. Можам слободно да речам дека таа не е елегантна, иако се прави таква. Замисли, Кристина, пред малку, кога танцуваше кај амбарот, го отргна шумарот од Ана и бараше тој да игра со неа, замисли. Па ние немаше никогаш така да постапиме. Ама тоа е кога господата сака да изиграваат прости, тогаш на вистина се прости. Сепак, згодна е. Прекрасна. Какви раменици има? Па едни нозе, па едно лице. Прекрасна девојка. Доста ја фалиш. Чув што кажа Клара кога ја облекувала и соблекувала. Клара? Ха. Па вие од секогаш сте биле љубоморни една на друга. Види, Кристина, ја што сум излегувал со неа, што сум јавал со неа и што знам се, можам слободно да речам дека та... Жан, ке танцуваш ли малку со мене, кога ќе завршам со работа? Па се разбира дека ќе танцуваме, бе, Кристина. Ми ветуваш ли? Дали ти ветувам? Па ако сум рекол дека ќе танцувам, значи дека ќе танцувам. Ај, сакам да ти заблагодарам за прекрасното... Танцувајте! Госпоѓицата Јулија! Да, да! Танцувајте, бе! Биди внимателно! Добро вечер, господице. Добро вечер. Кристина, го сготви ли тоа што ти го наредив? Да не има дамите некои тајни. Вие многу сте и упопитен. Прекрасно мириса, госпогице, на темјанушка. Безобразно. Што се разбираш ти во парфеми? Да танцуваш, да, тоа одлично го знаеш. И ајде сега оди си по својот пат. Да не подготвуваат дамите некоја волшебна пиечка за Иванден? Или може би си погодувате под звездите кои ќе биде идниот? Ти, ако сакаш да имаш добар свршеник, ќе мора да имаш добри очи. Налеј во шишево до половина и затни го добро. Дојди, Жан, да потанцуваме еден валцер. Госпогица Јулија, се извинувам, но... Танцот е го ветив на Кристина. Па таа може да танцува и со некој друг. Што мислиш, Кристина? Ке ми го поземиш ли малку, Жан? Штом госпоѓицата наредува, тогаш не му доликува да одбие. Оди и заблагодари се на честа што ти ја укажува. Госпоѓице, се извинувам, не би сакал да бидам непристоен, но дали е паметно од ваша страна да танцувате едно подруку со ист кавалер, особено кога сите овде се склони да прават предпоставки. Какви предпоставки? Што мислиш со тоа? Штом госпогицата не сака да разбере, ќе морам да бидам појасен. Видете, изгледа лошо кога некого издигнувате пред другите. Сите очекуваат таа чест, особено тие што ви се подчинете. И јас некого издигнувам? Да.
Какви се тоа мисли? Јас, господарка на куќата, ја почествувам народната забава со своето присуство. А кога сакам да танцувам, го правам тоа со некој што навистина умее да води, а не да бидам предмет на шега и подпис. Како што ќе нареди госпогицата, на служба сум. Немој да мислиш дека ти нареди. Вечерва се собравме на забавата како весели луѓе и отстрануваме секако вид на ранок. Ајде, дај ми рак. Не грижи се, Кристина. Нема да ти го украдам свршени. Веднаш се враќам, драга. Само обезно. Госпогицата Јулија полудела да танцува на таков начин, додека светот стои зад врата и се смее. Што мислиш ти за ова, Кристина? Кристина, те прашав што велиш ти за ова? А што треба да велам? Сега е нејзино време. И не ли рековме дека од секогаш била чудна? Сега ти танцуваш ли малко со мене? Ми се наоѓа што избегав. Не, воопшто. Јас и ти си го знаеме своето место. Ти си паметна девојка, Кристина. Ќе бидеш одлична сопруга. Вие сте одличен кавајер, кој бега од дамата. Госпогице, се извинувам, но како што гледате, дојдов да ја побарам оставената. Знаете ли дека ви нема рамен во танцувањето? И зошто сте во ливреа? Денеска е празник. Соблечете ја веднаш. Во тој случај би ве замолил да се оддалечите, затоа што морам да го променам своето палто. Зарам се срамите да го промените своето палто пред мене? Одете во својата соба и вратете се веднаш. Во ред, госпогице. Почекај! Со ваша дозвола, госпогице. Слушај, Кристина, изгледа на вистина ти е свршеник, штом ти е толку верен. Да, до некаде. До некаде. Како тоа мислиш, до некаде? То така се вели, Кајнас. Се вели? Благодарам. Се вели, да. И госпогицата имаше свој свршеник, па? Да, има вистински свршеник. Но тоа ништо не видна. О, трежантин, монсиержа. Трежантин. А во воле пласент, мадмуазел? А во воле парле франсе? Вие зборувате француски? Да. А каде научивте? Во Швајцарија. Додека бев сомелиер во еден од најголемите хотели во Луцерн. Или ако сакате, тоа ви е прислужник во големите хотели. Сега, личите на вистински джентлмен. Шармантно. А вие само ми ласкам. Вам ви ласкам. Госпогице Јулија, мојата вродена скромност ми забранува да верувам во вашата вистинска пристојност за човек како што сум јас. Па си дозволил да сметам дека претерувате или, како што велите, ми ласкате. А каде сте научили да ви користите вака зборовите? Или може би сте одале често во театар? Да, посетив многу театри и прочитав доста романи. Но тука сте роден во околината.
Татко ми беше земјоделски работник, а јавниот правобранител. И јас се гледав во слугицата како дете, но таа не ме забележуваше. Навистина? Навистина, госпогице. А еднаш се сеќавам, но сега не можам да ви зборувам за тоа. О, не, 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 господине Жан, слободно зборувајте. За моја љубов. Не можам сега, госпогице, може би некој друг пат. Друг пат значи никогаш. Зарем тоа е толку опасно? Не е опасно, госпогице, но е незгодно. Да го оставиме сега тоа. Погледнете ја она, она. Таа таму ќе ви биде одлична сопруга. Точно. А што мислиш да видиме дали рачи? Не рачи, но зборува во сон. Зборува во сон? Да. А каде знаете дека зборува во сон? Слушнав. Што се слушнав? По-добро вие да седнете. Е, тоа не можам да си го дозволам во ваше присуство, госпогице. А ако ви наредам? Во тој случај би послушал. Тогаш, седнете. Во ред. Почекай. Донесете ми нешто за пиење, ве молам. Не знам што има точно во ладилникот, госпогице. Мислам дека има само пиво. Не е важно. И без тоа имам лош вкус. Што на место вино пијам пиво? Во ред. Штом сакате пиво, ќе ви донесам пиво. Повелете, госпогице. Благодарам. Зарем нема да се напиете и вие со мене? Видете, не сум многу голем љубител на пиво, но ако госпогицата наредува... Наредува. Треба да знаете, и без тоа како вистински джентлмен, дека треба да ми правите друштво. Добра забелешка, госпогице. Само момент. Да на здраве. Пиете за моје здраве. Не ми изгледате како срамежливо момче. За здравјето на мојата господарка. А сега... За да биде пародијава целосна, треба да ми го бакнете чевелот. Молам? Како молам? Реков, треба да ми го бакнете чевелот. Во ред, нека биде и тоа. Ајде, што чекате? Се извинувам, се извинувам. Можел да бидам, госпогице, благодарам. Но видете, ова вака не оди. Некој може да дојде и да не види. Па што ако? Тоа греф е? Не е греф, но наоколу има многу очи и злобни јазици. Како тоа мислите, господине? Многу очи и злобни јазици. Видете, јас не сакам да ве навртам, вие не сте дете. Но, кога една дама ќе видат како пие насамо со маж, па дури и ноке, па и дури кога тој некој е од послугата, е па вие видете. Па ние не сме сами овде. Како тоа? Овде е и Кристина. Ха, Кристина која спие, не сме сами. Па тогаш ќе разбуда. Немојте... Кристина! Немојте Кристина! Да... Кристина! Та, на вистина спие. Па ви реку. Кристина! Кристина! Чизмите на крофот си изчистени. Мачките се нахранети. Кристина? Кучето на госпогицата Јулија е живо! Кристина, што ти е? Ти бладаш? Ете, видовте, госпогице Јулија, ви реков да не ја вознемирувате. Дали тоа вие мене ми се обраќате, господине? Да, вам ви се обраќам, госпогице. Некој што цел ден стоја покрај печката, има право да биде изморен кога ќе настапи ноќта. А соно, драга госпогице Јулија, треба да се почитува. Леле, ама сте загрижен. Прекрасно е од вас што така размислувате. И тоа може да ви служи само на чест. Ајде да набереме јоргова. Чекайте, чекайте. Вие сакате заедно да береме Јоргова? Да, заедно. Не може. Апсолутно не прифаќам. Што се замислувате вие? Зошто толку се образувате, господине?
Не јас, госпогица Јулија, светот се околу нас. Вие сте аристократ. Да, аристократ. А јас се дозволувам да се спуштам. Бидете, госпогице, никој нема да ви верува дека се спуштате, туку дека флиртувате, кокетирате со еден обичен. Јас имам подобро мислење за светот, отколку вие. Знаете ли дека сте чудна? Може би, но и вие сте така. Се е чудно. Животот, луѓето. Се е на Санта Мраз, што водата ја носи додека не потоне и исчезне. Знаете, господине Жан, од време на време ми доаѓа еден сон, сега се сетам. Седам на еден висок столб и не гледам никаква можност да се симнам од него. Гледам надоле и ме фаќа вртоглавица. Имам чувство дека ќе паднам. Ако ќе паднам, немам мир и немам спокој додека не се најдам на земја. Дали некогаш сте почувствувале такво нешто, господине Жан? Не, господице Јулија. Јас обично сонувам дека лежам под некое големо дрво во мрачна шума. Сакам од озгора да го гледам богатиот крај. Да се качувам по стеблото и на првата гранка да се искачам до врвот. Се уште не сум ја досегнал гранката, госпогице, но ќе ја досегнам макар и во сон. Иронија, господине Жан. Трдорам овде со вас за соништота, кога може одиме во паркот. Оваа ноќ, госпогице Јулија, треба да спиеме на девете инвандански цутови за да стане вистина се што сонуваме. А што мислите? Зошто го носам овој венец на главата? Ке го ставам под перница и ке сон. Ајде, дајте ми рак. Бидете, господине Жан. Што ви е на окото, господине Жан? Смеам ли да видам? Господине Жан? Инатот, може би? Не е тоа ништо, госпогице. Зошто инатот? Си го удривте окото, затоа што не ми подадовте река. Бидете мирен. Сосема мирен. Што е сега ово, госпогице? Што правите? Што правите, госпогице? Бидете мирен, господине Жан. Но ве молам. Госпогице Јулија, што е ова? Што правите? Вие треперите, господине Жан. Ваков силен маж, какви раце, какви раменици. Соберете се, госпогице Јулија, ве молам. Како тоа мислите, соберете се, госпогице Јулија. Ви кажав дека сум обичен човек и не можам да останам равнодушен на... На жена каква што сум јас? Сега, заблагодарете ми и бакнете ми ја раката. Госпогице Јулија Кристина отиде на спиење. Бакнете ја раката, ако га ви велам. Дали вие мене ме слушате? Дали себе се слушате, госпогице? Бакнете ја раката, ако га ви велам. Борет, вие ке ја сносите вината. А зашто вина? Зашто? Па вие сте само дете на 25 години, а си играте со огън. Тоа за мене не е проблем. Јас сум осигурена. И подобро би ви било да сте затоа што во близина има запалили ми нешто. А Божем, тоа сте вие, господине Жан. Да, госпогице Јулија, но ви реков дека вие сте виновна за тоа. И ви кажав дека сум само обичен човек и тоа млад. И доста згоден. И неверојатно вообразен. Што се замислувате вие? Дека сте некој Дон Жуан? Или невиниот Јосиф? Повеќе ми личите на невиниот Јосиф. Видете, господице. Соберете си ги раците. Навистина го сакате тоа? Да, навистина. Господице Јулија, ве молам за дозвола, сакам да се вратам, трофовите чизми се уште не се исчистени. Не можам. Тоа е моја задача и морам да ја извршам. А и не сакам да бидам повеќе дел од вашата игра, затоа што премногу се почитувам себе си. А дали вие сте гост, господине Жан? Понекогаш да, понекогаш не. Што значи понекогаш да, понекогаш не? Епа имав многу драги девојки.
но само еднаш се разболев за она што не можев да ја добијам. Исто како принцовите од илјада и една ноќи. А која беше таа, смеам ли да прашам? Која беше таа, господине Жан? Господице Јулија, нема да ме пристилите да ви го кажам. А ако ве замолам како ваш пријател, како некоја рамна на вас, ќе ми кажете ли? Која беше таа? Тоа бевте вие, драга господице Јулија. Па тоа е прекрасно. А вам се ви е смешно? Да. Знаете ли како изгледа светот од оздола, господице? Не, не знам. Не знаете? Знаете ли тоа како е да се живее на фарма, со седом браќа и сестри и едно прасе, и секој ден да го гледаш дидот од Грофовиот парк? Таму имаше јаболкница. Јас и останатите деца крадавме од тие јаболки. Дали сега ме презирате, господице? Сите деца крадат јаболки. Така, верите, но сепак ме презирате. Никогаш не сум бил во дворец, ниту во црква. Но моите мисли секогаш се враќаа кон убавата Грофова градба. Така во мене се роди копнеш повторно да ја видам таа убавина. Еден ден влегов во вашиот двор и го запознав вашиот тато. Истиот момент видов тераса со трендафили, рало бели чорапи и свирен пуста. Тоа бевте вие, драга госпогице Јулија. Си реков, колку е прекрасно да се биде во царството небесно. Едно сиромашно момче да си игра во Грофовиот парк со Грофовата керка. Голема несреќа е да се биде сиромашен. Многу голема, госпогице, многу. Јас бев сиромашен, но решив да дојдам и да ве видам. Го облеков на љубавиот костим и отидов црква. Истиот момент умрев. Умрев од болка за вашата љубов. Но како што гледате, не умрев. Гледам. Останав без никаква надеж дека некогаш можам да ве добијам. Вие сте доказ дека јас сум безнадежен случај. Колку прекрасно зборувате, господине Чан. А да ве прашам дали сте одене може би на училиште? Малку. Но многу работи научив од современиот свет. Исто така многу работи научив и од госпогицата Јулија и една нејзина пријателка, додека бев на кучијашкото седиште. Што сте научиле? Е, тоа не можам да ви го кажам. Сепак постои разлика измеѓу човек и човек. Замолчи. Љубовта не познава граници. Сигурна ли сте, госпогица Јулија? Нема потреба да се преправате дека сте многу фина дама. Замолчи! Тоа беше еден никаквет на кој му ја подарив својата љубов. Вие секогаш така велите, а потоа... А што потоа? Потоа следуваа последици. Молчете и не сакам повеќе да ве слушам. Госпогице Јулија, ве молам за дозвола, сакам да одам на спиење. Да одите на спиење ноќте на спортивање? Да. Не може. Сакам да ме однесете на езерото и сакам да го гледам изграј сонцето. Да го гледате изграј сонцето, дали е паметно тоа, госпогице? А дали вие се плашите за вашиот углед? Зошто би се плашил за својот углед? Не сакам да испаднам смешен, ниту пак да бидам избркан. А исто така имам обврски спрема Кристина. Пак таа Кристина! Госпогице Јулија, одете на спијање! Дали вие се осмелувате да ми наредувате, господине Жан? Не, госпогице, но за многу кратко време ќе дојдат луѓето кои ме бараат. И ако не ме најдат овде, вие сте пропаднали. Нека дојдат, па ќе видат. Госпогице, тие вас не ве сакаат. Тие само го јадат вашиот леп, а потоа ми се подсмеваат. Отвртно. Да му се згади на човек. Е па тако се џганат. Подол и безмилосен. Останува само да бегаме. А каде да бегаме? Кај Кристина? Не. Не кај Кристина, еве на пример може да се сокриете во мојата соба. Таму ќе бидете безбедна затоа што јас сум вашиот единствен вистински искрен пријател. Ајде добро. Се колнате ли дека тоа е така, господине Жан? Се колнам, госпогице. Ајде добро. Добро. Тогаш оди. Повели.
Гледате ли, госпогице Јулија? Еве ви го вашиот жган. Кажете ми дали се уште сакате да останеме овде? Не. Не сакам. А што да правиме? Вашиот жган остана во вашата соба. Што правите, госпогице Јулија? Што е тоа, госпогице Јулија? Што е ова? Ова е ваше дело, господине Желев. Ова моје дело? Да, ваше. Во ред. Во тој случај предлагам да избегаме. Да отпатуваме некаде далеко. Да отпатуваме? Да. А каде? Би можеле да одиме во Швајцарија. Би можеле да одиме на италијанските езера, зар никогаш не сте биле таму? Не, а убаво ли е таму? Вечна убавина, госпогице. А што ќе правиме? Размислувам да отворам првокласен хотел со првокласни гости. Хотел? Да, хотел, верувајте ми, тоа таму ви е живот. Нови луѓе, нови јазици, нови предизвици, камбаните чукаат, возовите пиштат, златото се тркала низ канцеларијата со еден збор живот. Да, Бога ми живот. А каде сум јас во сето оваа приказна, господин Жан? Вие господарка на куќата, украс на фирмата, со вашиот изглед и вашите манири, успокот е обезбеден. Замислете, седете како кралица во канцеларијата, а гостите дефилираат пред вашиот престол. И јас ке ги насолувам сметките, а вие ке ги заблажувате со вашата блага насмевка. Го знам дори возниот ред. Почекайте. Каков возен ред? Што правите, господине? Сега ке ви кажам. Јас овде имам карти. Карти за воз за патување. Во Малме сме во 6 часот. Франкфурт 8:40. Франкфурт, Базел, тоа ви е еден ден патување од едно до друго место, значи се вкупно 3 дена и ќе стигнеме на посакуваната дестинација. Сето ова е многу убаво што го зборувате, господине. Зошто ги истинавте картите? Но мене тоа баш и не ме интересира. Кажи ми дека ме сакаш. Дојди и прегрни ме. Ве сакам, госпогице Јулија, ве сакам. Но не смеем овде, зарам се уште се сомневате во тоа. Вие, обратете ми се со ти. Помеѓу нас повеќе нема граници. Видете. Што правите, господине? Прво ќе морам да го закопчам вашиот фустан, госпогице. А потоа? А потоа, се надевам дека сте свесна дека во оваа куќа за нас се уште постојат граници. Барем додека е грофот овде, госпогице Јулија. Јас толку многу го почитувам грофот, што кога ќе ги видам неговите чизми, ме лазат морници. И јас не сум роден за став мирно, имам способности, имам и карактер. Еве, сега за сега сум слуга. До година можеби ќе бидам собственик. По 10 години ќе отпатувам во Романија и ќе завршам како гроф. Може би како гроф од Дракула ќе завршите. Многу духовито од ваша страна. Прекрасно зборувате, господине. Замислете, госпогице Јулија, јас гроф, а вие моја грофица. Прекрасно. Мене тоа баш и не ме интересира. Кажи ми дека ме сакаш. Илјада пати би рекол дека ве сакам, госпогице Јулија. Илјада пати. Но не смеам овде. И затоа ќе ве молам да си ги смирите страстите пред сета ова работа да отиде по ѓаволите. Еве, например, јас ќе седнам овде. Вие слободно седнете овде и ќе се однесуваме како ништо да не се случило. Слободно поверете. Зошто толку сте безчувствителен? Јас сум многу чувствителен човек, госпогице Јулија, затоа што умеам да владеам со себе си. Умел да владеам со себе си? Да. Но пред малку ми ги бакнувавте рацете, а лицето, вратот, а сега? Тоа беше тогаш, госпогице Јулија, сега да размислуваме на нешто друго. Ај, зборете. Зошто сте толку груб, господине Жан? Не груб, госпогице Јулија, току разумен.
Една грешка, како што реков, е веќе направена. Нема потреба да правиме уште една грешка. И кровот може да дојде во секој момент. И зар не ви се допаднаа моите планови за воиднина? Прифатливи се, но за такво големо нешто потребен ви е капитал. Точно, но јас имам познавање на јазици, имам стручни способности. Што повеќе треба од тоа? Со тоа може да си купите само возен билет. Точно, госпогица Јулија. Затоа барам финансиер за парични средства. А каде ќе го најдете? Е, тоа ќе бидете вие како мој партнер. Јас? Да, вие. Јас не можам да сторам ништо, затоа што јас немам ништо. Е, па во тој случај работава пропаѓа. И? И се си останува како што е. Што се замислувате вие? Дека ќе останам под овој покрив како ваша љубовница? Дека ќе дозволам светот да покажува со прст кон мене? А што ќе биде кога ќе дозволи татко? О, Господи Боже! Какво е ова безчестие и понижување? Што е, Господи Цивиш? Кога ќе заврши овој празник и ќе се разбудам од овој сон? Кога? Не обвинувајте го празникот напросто, госпогице Јулија. Ова е јаве. И јаде сега немој да ми свириш на таа нота што сторила госпогицата. Истото што и многу други пред тебе. Што? Сега ме презирате, господине Жан. За вас јас сум една обична блудница. И ако тоа е така, тогаш помогнете ми да се спасам од сето. Госпогице Јулија, таков сум и не бидете нервозни и нема потреба да се преправате многу фина дама. Кашата што ја замешавме, ќе мора да ја изедеме заедно. И ајде сега да си ставиме по една чаша вино, но не од ова. Слободно повеќе. Од каде ви е тоа вино? Какво прашање? Ова вино е од прочуената визба на нашиот гров. Па тоа е прочуеното вино на татко ми, да. Точно, госпогице Јулија, што е сега? Да не е многу добро за зетот, а? А јас пијам пиво, јас. Е, па тоа покажува дека имате многу полош вкус од мене. Разбойнику, станав соучасник на домашен разбойник. О, Господи, дали во сон ги направив сите овие глупости? Прославување на невините радости. На невините. А дали може би некогаш сте помислили на Кристина? Дали сте помислили дека може би и таа има чувства? Не. Слугата си е слуга. А блудницата останува блудница. О, Господи, стави му крај на овој мој беден живот! Не можам да кажам дека ми е многу жал за вас, госпогице Јулија. Зар може човечката душа да биде толку гнасна? Е, па исчистете ја... Престани, слуго! Госпогице, не заборавајте дека сте љубовница на слуга. Ми читаш овде молитви дека сум бил суров. Дали вие сте видела некогаш слугинка да се допира со маш на начин како што ти тоа го правиш? Си видела ли девојка од мој стареш да го прави тоа? Така е, утри. Јас сум за вас само една обична бедница и правете што сакате. Госпогице Јулија, мојата чест е спасена. А победата ми беше и премногу лесна, за да се гордам со неја. Така е, така е, утри, утри, уште потило! Господите Јулија, смирете се. Јас не тепам разоружан противника, најмалку жена како што сте вие. А и вие сте многу подолу од мојата готвачка. А вие зборувате како да сте веќе над мене. Епа, овде има вистина, госпогице Јулија. Јас би можел вас да ве претворам во грофица. Но вие мене да ме престорите во гров никогаш. Е, јас сум родена од гров. Вие никогаш нема да станете тоа. Вие сте еден обичен разбойник, а јас сум жртвата. Да се биде разбойник во куќа, каде се смета за член од семејството и не е така лошо, госпогице Јулија. Вие сте прекрасна девојка. Предобра за маш како што сум јас. Бевте жртва на пијанството и сега за да ја прикриете таа грешка, велите дека ме сакате. Сигурен ли сте во тоа, господине Жан? Е, госпогице Јулија,
Вие сте една прекрасна дама. Фина, образована, културна. Предизвикувате... Престанете! Нема да ме добиете повторно на тој начин! А дали постои некој друг начин, госпогица Јулија, без ласкање и убави зборови? Се грозам од вас како што се грозам од старци. Госпогица Јулија, дајте ми ја раката и да избегаме некаде далеку заедно. Да бегаме? Да. Но јас сум толку уморна. Уморна од собствените соништа. Донесете ми една чаша вино, ве молам. Немојте да пиете толку многу вино, госпогице, да не ви се сврти во главата. А колку за соништата, тие можат да бидат остварени. Повелете вашето вино. Благодарам. Вие го раскажавте вашиот живот, а сега дозволете ми јас да ви го раскажам мојот. Ве слушам, госпогице. Мојата мајка не била од благородничко потекло. Тук од прост род. Од секогаш ја воспитувале дека треба да биде еднаква со еден маж. Таа се грозела од мажите. Кога татко ми ја побарал за жена, тоа го направила за да ме роди мене. Ме облекуваше како машко, одев на лов, ги хранев коњите, јавав. Ме воспитуваше како машко. Кога татко ми дознал за сето ова, работите веќе беа надвор од контрола. Потоа мајка ми се разболе. Имаше грчеви, се криеше на таванот, не знам зашто. По некое време ни изгоре куќето. Останавме под ветро небо. Татко ми мораше да поземи пари за повторно да го изгради овој дворец. А дали знаете кој го предизвика пожарот, господин Жан? Пожарот го предизвика вашата госпоѓа мајка, госпогице. А дали знаете од кого доби татко ми заем без камата? Од љубовникот на вашата мајка. А дали знаете чии беа тие пари? Е, тоа не знам, госпогице. На мајка. Значи, Грофот не знаел ништо за ова. Тоа допре до ушите на татко ми. И потоа, затоа што не можеше да го исплати долгот, сакаше да изврши самоубиство. Тоа беа тешки 5 години за нашето семејство. Од мајка ми научив за омразата кон мажите. И се заколнав дека никогаш нема да станам робинка на еден маж. И веднаш потоа се свршивте со началникот. Тој требаше да стане мој роб. Ама јас колку што знам, госпогице, тој тоа не го сакал. Тој сакаше, но не стигна до тоа. Ми издосади. Многу добро знам јас на кој начин тој вас ви издосади, госпогице Јулија. Многу добро знам. И нема потреба да се правите многу фина дама. Видов во дворот во штадата, госпогице Јулија. На кој начин тој ја раскина свршувачката? Што сте виделе? Јас ја раскинам свршувачката. Тоа е лага. Така ли тој бедник зборува за мене? Бедник? Па вие ги мразите мажите, госпогице, така? Мнозинството од нив да. Но вие сте мојата слабост. Паднав на вашиот чар. А дали мене ме мразите, госпогице Јулија? Безгранично, господине Жан. Би можела да гледам како ви убиваат, како некое животно. Но за да не се случи тоа, да отпатуваме. Или да се измачуваме. Не. Ке отпатуваме, ке уживаме ден-два, а потоа заедно ке умреме. Колку глупава идеја да умреме. Подобро да отвориме хотел. Хотел? Да. А каде да отвориме хотел? Во Италија? На езерото Комо? Каде се тркалаат портокалите, каде сонцето грее најсилно, каде вјубените птички си гугаат, таму? Госпогице Јулија, езерото Комо е една обична бара, а портокали може да најдете во секоја продавница. Обично туристичко место каде издаваат вили на вјубените.
И кажете ми, дали вие сметате дека ние сме еден од тие влюбени парови? Значи, вие не сакате да умреме заедно? Не. Јас воопшто не сакам да умрам, сакам да живеам. А самоубиството го сметам за злосторство. Значи, не верувате во Бога? Верувам во Бога, госпогице, и секоја недела одам в црква. И веќе ми издосади, од ова сакам да си одам. Издосади? Да, ми издосади. Дали и вие знаете што и должи еден маш на жената што ја пречистил? Много добро знам. Повелете, госпогице, повелете, повелете! Не сакам да бидам должен никому! А дали знаете што ви одредува законот, господине Жан? Законот не одредува казна за жена која што завела маш. Тогаш? Ке се венчаме, а потоа ке се разведеме. Брак меѓу социјално неравноправни страни. Имате шанса да го докажете спортивното. Што сакате ви од мене, госпогица Јулија? Сакате да ве бакнувам, сакате да плачам, сакате да ве однесам на езерото Комо? Што? Вие сте несрекна, госпогица Јулија. Вие страдате. Всушност, јас не можам да ве разберам, а и луѓето од мојот сареш не може да ве разберат затоа што вие сте една психички болна и лабилна личност. Ако сум болна и лабилна, тогаш помогни ми да се спасам од сето ово. Зарем мислите дека ако јас го знаев патот до спасот, ке бев овде? Зарем за мене нема спаса? Селаните сигурно знаат, а сигурно ке дознае Кристина. Не, не верувам дека ке дознае, ниту пак ми поверувале во такво нешто. Каде ли ми беше главата? Каде ли ми беше главата? Господице Јулија? Вие морате веднаш да заминете од овде. Сама? Да. А каде? Било каде. Или пак пишувајте му на Крофот, па нека дознае за се. Ке отпатувам само ако вие дојдете со мене. Не, одете сама. Замислете, вест на денот. Госпогицата Јулија избегала со својот слуга. Крофот тоа нема да го преживе. Не можам да заминам, не можам ни да останам, не можам ни да се одморам, ни да размислувам. Што треба да направам, а? Зошто тогаш, госпогица Јулија, се перчите и го дигате носот како да владеете со светот? Вие сте никој ништо овде, јас наредувам. Одете во собата, облечете се, снајдете се со пари и дојдете веднаш овде. Јас овде ќе ве чекам. Појдете со мене. Не, одете сама. Сама? Да. Тогаш ќе одам сама. И да одите сама. Што е ово? Што се случило? Што се случило? Госпогицата ко довлечка си од жган. Ти зар толку цврсто спиеше, па ништо не се чува. И спремна си за вцрква? Да, ми вети дека ќе ми правиш друштво. Да, ти ветив. И ајде сега дај ми го костимот. Благодарам. Кажи ми, Кристина, што ќе слушаме денес в црква? За Јован Крстителот ќе слушаме. Тоа ќе трае долго, зошто ме мачиш? Сакам да спијам. Ти што си правел цела ноќ? Блек си ми нешто? Ништо посебно, бе, Кристина. Седавме овде со госпогицата Јулија и си разговаравме. Таа девојка навистина не знае што прави. Слушај, Кристина! Што? Дали пиевте заедно? Дали пиевте заедно? Да. Погледни ме во очи, можно ли е такво нешто? Да, можно е, Кристина. Зошто да не е можно? Какво нешто никогаш не може да бъде. Грозно. Отвратно. Ти да не си љубоморна на неа? Не, на неа не сум. Да беа тоа Клара или Софија, очите ќе ги ископав. А лута си на неа? А зошто да бидам лута на неа? Тебе сум ти лута. Мене? Не. Јас повеќе не останувам во куќава. Што не чувствувам почит спрема своите господари, си одам. Кажи ми, Кристина, зошто ние мораме да ги почитуваме нашите господари? Питрат си ти! Засрами се! Слушай, Кристина, утеха ми е тоа што и другите не се подобри од нас. А помисли ли на Грофот?
Не останувам повеќе во куќава. Што значи тоа? Слушай, Ваму, има разлика помеѓу човек и човек. А, почнав. А господицата беше толку горда, остра спрема мажите, да му се даде на еден ваков. Не! Не останувам повеќе овде! На 24 октомври си одам! А потоа, Кристина? Што потоа? А потоа? Е, потоа ќе се венчаме. Затоа сметам дека треба да најдеш ново место. Кристина, кога ќе се венчаме, никогаш повторно нема да добијам вакво место. Се разбира дека не можеш. Но би можел да се вработиш како служител во некоја зграда или чиновник во некоја установа. Државниот леп е сиромашен, но сигурен. Вдовицата и децата има пензија. Сето тоа е многу убаво, бе, Кристина. Но не ми е во природа да мислам како ќе умрам за жената и за децата. Имам повисоки стремежи. Пензија. Стремежи? Да, стремежи. Но ти имаш и обврски, мисли малку и на нив. Кристина, немој да ме лутиш и да ме изборуваш за обврски. Оди во собата и облечи се, оди ме в црква. Од каде да знам, може би е Клара. А да не е Грофот? Грофот? Не, да е... Кога Грофот доаѓа, тој најчесто звони. Не е Грофот. И веќе хајде еднаш, оди и облечи се. Вакво нешто никогаш не беше да поверувам. Ни јас. Господ да ни е на помош. Точно, Господ да ни е на помош. Боже, Боже! Кристина беше овде, а и може да не чуе. Што вели? Да се... не насетила нешто? Не, се уште не знам ништо. Госпогица Јулија, како тоа изгледате? Како тоа изгледам? Бледа сте како смрт. Бледа? Да. Тогаш ќе се наподрам. Наподрете се. А, знаете што, госпогица Јулија? Немојте премногу пудра да ставате на вашето лице, затоа што вечер во од вас ќе избега и вештарот на иванденската ноќ. Не бидете смешен, господине Жан, и дојдете да видите што имам овде. Што имате таму, госпогице? Што е тоа? Сега имаме пари и можеме да избегаме. Сега? За почеток е доволно. Што мислите вие, господине Жан? Лесно ми е да го оставам детството на Иван Ден, а ранините, пријателите, црквата. Ние ги избегаме, но ќе не пратат спомените, каењето и грижата на совест. Во право сте, госпогица Јулија, ова е сосема доволно за почеток. Ајде веднаш да тргнеме. Ајде. Јас ова ќе го ставам овде. Ева вако. Почекайте. Каков е тој багаж? Што е тоа? Тоа е мојата шарена птица и не одам нигде без неа. Зарем мислите дека ќе носиме кафез во возот, госпогице? Тоа е единственото живо существо што ме сака. И не одам нигде без него. Госпогице Јулија, дајте ја ваму таа птица. Оставете. Дајте ја птицата, госпогице! Што се замислувате вие? Што правите со мојата птица, ме прашам? Ви реков... Господине Жан. Ви реков да се смирите. Кажете ми, зошто го земавте кафез? Нели рековте дека ова е единственото животно кое што ве сака и не можете да го оставите. И јас ќе се потрудам повеќе да не се грижите за него. Што правите? Погледнете! Погледнете, госпогице! Еве сега, ја нема вашата птица и можеме само двајцата да одеме далеко од овде. Спремни сте? Зошто го сторивте тоа? Заколивте едно невино животно без да ви затрепери раката! Ве мразам, одвате! Го мразам мигот кога ме запознат! Госпогице Јулија, не драматизирајте за една птица. И ајде веќе да одиме. Да одиме? Да. Не одам нигде! Што мислите вие, господине Жана? Дека јас сум слаба личност? Дека ќе останам тука како ваша љубовница? Тоа ли? Дека мојата утроба копне по вашето семе? Дека ќе ви родам деца и ќе го носам вашето презиме? Дека ќе ве делам со една слугинка? Тоа ли? Госпогице Јулија, симнете се оттаму пред да се случи нешто несакано. Сега ќе си дојде татко ми. А кога ќе си дојде татко ми, ќе го види провалениот цеф. Што мислите? Вас ќе ве обвинам! Потоа ќе му признам се. Потоа тој ќе добие срце фудар и ќе умре.
Најпосле ќе згасне грофовиот сој и ќе настане мир и спокој. Браво, госпогице Јулија. Проговори кралската крв. И доволно веќе кажавте. Што е ова? Каква е ова гнасотија на празников? Што е ова што правите вие овде? Кристина, дојди баму и секи ти овде. Чувај се од овој подлец. Стој понастава од ова ѓубре. Додека дамите разговарат, одам да се избричам. Господите, како сте вака облечени? Каде сте тргнале во патничка обрза? Кристина, секи ти овде. Ти си мој пријател и мораш да ме сослушаш. Што треба да слушам? Глупости на една жена? Мораме да отпатуваме. Мораме да избегаме. Жан не смее да остане овде. Не смеам ни јас. Ке отпатувате, ке отпатувате. Нема да отпатувате. И да знаеш дека ако тргнете, ќе ме спречам. Кристина, ти никогаш не си патувала со гост, така? Може да одиме во Швецарија. Може да одиме во Хамбург. Може... Ке ги посетиме сите театри, ке одиме во музеи, ке одиме во зоолошката. Што мислиш, а? Госпогицата веќе се смислила. Да, смислив. Сега ми дојде и една друга идеја. А што мислиш да отпатуваме јас, ти и Жан заедно, а? Ке отвориме хотел. Жан ке ги насолува сметките, јас ке ги пречекувам гостите, а ти, Кристина, ке седиш до печката во кујната, убаво облечена, и со твојот изглед ке си фатиш богат англичанец, ке отворите вила на езерото Комо и што мислиш, а? Дали госпогицата и сама верува во ова? Да. Не знам, ме збуни сега. Што правите вие две овде? Така значи? Си наумил да избегаш? Ха, да избегам, е тоа веќе премногу. А инаку тоа беше план на госпогицата Јулија, а тоа е од непроспиената ноќ. Јас да бидам готвачка кај онаа таму. Кристина, внимавај со јазикот кога зборуваш за нашата господарка. Господарка? Да, госпогицата Јулија е наша господарка и поради истата причина заради која што ја презираш неа, би требало да се презираш и самата себе си. Слушај, вам. Јас секогаш сум се почитувала себе си. И никогаш не сум се спуштила под својот сталеш. Ајде кажи! Кога гатвачката на грофот имала нешто со свињарот, говедарот, конјушарот? Ајде кажи! Кристина, ти имаш работа со таков човек или може би заборави? Не, не сум заборавила. Но само се обидував да го продадам грофовиот овес од шталата. Да го продадеш грофовиот овес од шталата на месарот и градинарот. Значи признаваш дека си земала мито, а овде зборуваш за некакво почитување. Добро тогаш. Ајде. Појди со мене в црква и да ги исповедаме гревовите. Појди со мене. Не можам денеска. Денес оди ти сама и јас ќе додам некој друг ден. Добро тогаш. Тогаш ќе ги исповедам и твоите гревови. А почекај, Кристина. Кажи ми, дали постои прошка за гревови кои што се направени во нечија соба? Дали, Кристина, ти му веруваш на овој подлец, а? Ја зачував својата вера од детството, господице. И јас би сакала да имам твојата вера, но тогаш се прашувам дали Бога нема да презира одредени личности. Обрку Камилата ќе се протне низ иглени уши, отколку богатиот да влезе во Царството Небесно. И одам пред да се врати гробот. Збогом! Почекај, Кристина! Почекај, Кристина! Остави ја, Кристина, Кристина! Како да ја оставам, госпогица Јулија? Како да ја оставам, гледате ли? Сета оваа несреќа заради една птица. Оставете ја сега птицата, господине Жан, и кажете ми. Дали имате друг план? Што да правим? А? Нито знам што да правим, нито имам план, госпогица Јулија. Што би сторили вие да сте на моје место? Чекајте. Ова го прашувате како личност од висок сталеш или како жена морално падната, не ве разбира најдобро. Ова го прашувам, господине. Дали мислите да ме убиете, како што ја убивте мојата птичка? Да ве убијам? Не, госпогица Јулија, сепак не би можел да го сторам тоа, затоа што постои разлика измеѓу човек и човек. А разлика за тоа што вие сте маш, а јас жена? Да, истата таа разлика заради која што вие сте жена, а јас маш.
И да сакам, не можам да го сторам тоа. Ке го повредам татко ми. А мајка ми сигурно се одмазува преку мене. Чекајте, чекајте. Вие го сакате вашиот татко? Го сакав. Но и го мразам, безгранично. Тој од мене направи полумаш и полужена. Но благодарение на неговото воспитување, сум денес тоа што сум. Чија е сега вината, господине жена? Моја на мајка ми или на татко ми? Или да ја префрлам вината на Кристина? Или на Бога? За тоа што Кристина тоа го стори? Не е точно. И Кристина, која има пари во банката, ќе оди во Царството Небесно. Јас сум жртвата и јас ќе ги сносам сите последици. Во право сте, господице Јулија, но... Грофот! Готови сме! Готови сме, Грофот! Сигурно веќе го видов провалениот Стефан? Веројатно. Веднаш доаѓам, господине Грофе! Што бе? Сега ќе сака да му однесам кафе и да му ги однесам чизмите кои ги чистев. Имаме половина час. Половина час? Да. Како половина час, а? Па јас немам време ни да се одморам, ни да умрам, ни... Што да правам, а? Што сакате од мене, госпогице Јулија? Еве, доколку сега вашиот татко дојде овде и ми нареди да си го пресечам вратот. Јас тоа би го сторил без размислување. Тогаш да направиме така како вие да сте тој, а јас вие. Благородно. Како тоа? Да замислиме дека сето ова е еден сон, од кој може би ќе се разбудиме. Или да замислиме дека сме во театар. Таму може се да одлумиш. Да замислиме, човек во црна облека, со железна прачка, волшебник и со цилиндар на главата. Штом толку уживате во тој театар, госпогице Јулија? Еве вие прачката. Побелете. Значи, вие ми кажувате дека треба да се одморам? Да. Одете слободно. Вие ја исцрпивте мојата сила. Станав плашливец и дозволив страво да ме надладее. А за крај, ќе го чуете последниот писок на возот. А таму некаде, ќе ве чекам јас. Збогом, господице Јулија. Збогом, господине Жан. Ќе ве чекам и јас таму некаде. Нашата последна станица. Веќе можам да ги видам езерото Комо, плажата, плантажата со портокали и вилите на влюбените. Госпогицата Јулија беше прекрасна девојка. Прекрасна.